Фотокино клубот Чкрап по Тетово и годинава во месец декември подготвува изложба на фотографии на своите членови. Годинава тоа е шеста поред традиционална веќе изложба, каде што се прави пресек на сработеното во текот на годината. Годинава фотокино клубот Чкрап ќе биде представен со 13 фотографии, кои што ќе се представат со вкупно 43 фотографии од тековната годишна продукција. Меѓу тие фотографии ќе има многу што се наградени на конкурсите и на изложбите широм Македонија и надвор од Македонија, а ќе имаме и тројца дебитанти, т.е. тројца нови членови во нашиот клуб, ќе бидат за прв пат представени на една изложба на фотографии. Сметам, иако тоа може би звучи нескромно, дека квалитетот на изложбите од година в година е се поголем, изложбите се се подобри и подобри. Се надевам дека тетовската публика, која што веќе навикна на нас, ќе дојде во поголем број да ја посети ова изложба, која што ќе се одржи во Центарот за балканска соработка Лоја традиционално, значи, во Тетово, веднаш позади на платниот центар на Евана. Утре, во вторник, на 15 декември, точно во 18:30 часот. Јас ги поканувам сите љубители на добрата фотографија и воопшто на визуелната уметност, и оние кои што сметаат дека нивните пријатели ќе бидат таму, дека тоа ќе биде пријатно место за една нова визуелна атракција и место за дружење и... Што да ви кажам повеќе? Што е фотографирано на оние фотографии кои ќе бидат изложени? Ова прашање е многу добро, интересно. Оваа изложба нема да биде тематска изложба, затоа што ова е пресек на тоа што го сработил секој фотограф. Значи, може да се каже дека ќе има застапено различни стилови, начини на фотографирање, предметот на снимање ќе биде различен. Значи, имаме пейсажи, имаме портрети, имаме мртва природа, имаме дури експериментални фотографии. Така што оваа изложба, значи, како и секоја година, всушност ги представува повеќе фотографите со нивниот фотографски профил, отколку фотографиите да се изложени според некоја тема. Што значи дека ќе биде многу интересно и ќе има за секого по нешто.